Во последните 24 часа се направени 1045 тестирања, а регистрирани се 164 нови случаи на ковид-19. Во Скопје 85, Куманово 24, Тетово 18, Охрид девет, Струга и Штип по пет, Дебар и Прилеп три, Гостивар, Свети Николе и Ресен по два, Гевгелија, Крива Паланка, Кочани, како Македонски Брод, Валандово и Неготино бележат по еден нов случај. Починати се и две лица од Скопје и Тетово. Во градската општа болница „Осми септември“ почина пациентка од Скопје на 53 години, хоспитализирана како сомнителна на ковид на 2 јуни и потврдена позитивна по приемот. Во болницата во Тетово почина пациентка на 60 години, хоспитализирана како сомнителна на ковид на 9 јуни. Денеска Институтот за јавно здравје бележи и 12 оздравени пациенти, во Прилеп шест, во Скопје три, Струга, Велес и Виница по еден нов случај. Досега во земјата се направени вкупно 41.049 тестирања на ковид-19. Денеска нема тестирања во рамките на скринингот.